се работи за нови производи в Македония, конкретно за плочи от масено дърво. Разликата е в това, що самата технология на лепене възможно по-големо изкористуване на суровината. Значи преко една по-комплицирана, да кажем, технология се добива чист производ, без никакви грешки, което преко две постъпки на лепене се съставува в плоча с по-големи димензии, да кажем максимални димензии 5 метра на 1,30 м, са дебели на 80 мм. В овој производ се среќаваат повеќе дрвни видови, најкарактеристични за нашиот пазар, значи има габер, бука, даб, среша, орев, костен. Исто така во склоп на оваа програма, како, значи, плочите доаѓаат како репроматериал, всушност, со нивна преработка, со нивна доработка и финализација се добиваат други производи кои се користат во мебел, интериер. Ширински лепените плочи се изработуваат од ламела од масивно дрво. Ширината на ламелата во плочите може да биде фиксна за сите ламели од 60 до 120 мм или да биде различна. Должинско-ширинските лепени плочи се составени од парчиња кои се изработени од должински споени ламели. Ширината на ламелата е иста. Производите на Еколик се дистрибуираат преку Леснина Инженеринг. Производите се дистрибуираат низ продажната и дистрибутивната мрежа на Леснина Инженеринг. Значи на Леснина Инженеринг во Скопје и представништвото на Леснина Инженеринг во Охрид, како и низ дилерската мрежа што имаме низ цела република. Програмата за продажба се развива за износ. Значи капацитетот на фабриката е многу поголем од апетитите на домашниот.